Сакам да изразам моето задоволство денеска што бев заедно со мојот тим во Кавадарци, имавме посета на општина Кавадарци и на полициската станица во Кавадарци, како и на регионалниот центар за гранични работи Југ. Навистина, ова е еден од клучните приоритети. Да бидеме заедно со локалната самоуправа, да ја враќаме довербата на полицијата кон граѓаните, да ги градиме тие врски кои што мора да постојат помеѓу локалната самоуправа и македонската полиција. Второ, посетата на полициската станица во Кавадарци е значајна, како што се значајни сите посети, заради тоа што пред се даваме поддршка на колегите, поголема мотивираност во работењето и договарање за начинот на функционирање во иднина, кој што пред се и над се мора да биде во интерес на граѓаните. Навистина ми е задоволство што ме информираа колегите за состојбите на подрачјето на ПС Кавадарци, за зголемувањето на ефикасноста во откривањето на кривичните дела. Исто така разговаравме и за проблемите со кои што се соочуваат, пред се недостаток на човечките ресурси, меѓутоа договоривме и акциски план како ќе ги надминуваме сите овие недостатоци кои што ги имаме. Сето тоа укажува дека сме на добар пат да ги спроведеме сериозно овие реформи, а најважната реформа од се е како да направиме реформа на размислувањето, на начинот на функционирањето и тука мислам дека секој од нас поединечно, секој полициски службеник ќе мора да се вложи, а од друга страна мора да ни помогнат и граѓаните, локалните самоуправи да тоа партнерство го изградиме. Ние со градоначалникот денеска разговаравме за важни прашања кои што се од заеднички интерес на полицијата и на локалната самоуправа, пред се во делот на сообраќајот и зачувувањето на јавниот ред и мир. Навистина, констатиравме дека имаме услови за една плодна соработка. Разговаравме околу можноста да противпожарната служба во Кавадарци се приклучи на ТЕТРА системот за да можеме да бидеме поефикасни. Тој процес го отвораме денеска. Исто така разговаравме, јас го информирав градоначалникот во делот дека полициска станица Кавадарци добива задача за правење на сите подготовки за промоција на пожарната служба во Кавадарци, заради тоа што сметаме дека пожарникарот полицаец е пријател на сите граѓани и само преку него можеме да ја зголемиме безбедноста и ефикасноста. И во тој дел навистина добивме поддршка и на крајот договоривме градоначалникот на општина Кавадарци заедно со општествено одговорни фирми од градот да донираат едно интервентно возило на полициската станица од Кавадарци, што е исклучително добар, важен потек во градењето на овие заеднички односи и на зголемувањето на безбедноста. Тоа покажува дека двете институции, локалната самоуправа и Министерство за внатрешни работи, се длабоко уверени дека само преку ангажмани, преку взаемна поддршка и помош, ние мораме да ги подигнеме безбедноста, сигурноста на граѓаните на едно повисоко ниво.